Денес сакам да ве поканам на несекојдневно патување на откривање на внатрешниот мир и хармонија преку учење на разновидни техники за дишење. Дишењето е фундаментален елемент на нашето постоење, а свесното користење на оваа сила може да има огромно влијание врз нашето здравје, расположение и квалитет на живот. Живееме во брз ритам, обкружени со секојдневен стрес, напнатост и многу предизвици. Сепак, дишењето ни дава неверојатен алат за олеснување на овие искуства и враќање на рамнотежата. Луѓето во текот на вековите ширум светот истражува различни методи за дишење кои помагаат да го успокојат умот, да го опуштат телото и да откријат длабок мир. Ќе ги разгледаме 10 избрани техники за дишење кои можете да ги вклучите во вашата секојдневна пракса. Секоја од овие техники има свои уникатни карактеристики и предности и ќе изберете оние што најдобро ви одговараат на вашиот начин на живот и потреби. Сакам да ве охрабрам да го отворите вашиот ум и срце за ова патување. Без оглед на вашите досега искуства со медитација или техники на дишење, сум уверен дека секој од вас може да има огромни користи од овие пракси. Ова ќе биде време кога ќе научиме да се запираме за момент, да дишеме свесно и да го фокусираме нашето внимание на сегашноста. Техника прва. Дишење со стиснати усни. Сега ќе се запознаеме со техниката за дишење наречена дишење со стиснати усни. Целта на оваа техника е да носи мир и да ја успокои нашата сознатост преку контрола на протокот на воздух. Во оваа вежба ќе дишеме низ носот, лесно стискајќи ги нашите усни. За да почнете, седнете удобно на стол со право и срамнето грбиште. Затворете ги очите и се фокусирајте на вашиот здив. Земете длабок здив низ носот, осетувајќи го воздухот што полека влегува. Сега нежно стиснете ги усните, креирајќи тесен отвор за издив. Издишете полека, но рамномерно низ овој тесен отвор на стиснатите усни. Фокусирајте се на чувството на воздухот што минува низ тесниот отвор и на ослободувањето на напнатост при секој издив. Запомнете, дишењето треба да биде длабоко и гладко, но не принудено. Замислете се дека со секој издив се ослободуваме од напнатост и стрес, а со секој издив прифаќаме мир и рамнотежа. Обидете се да одржите рамномерен ритам на дишење, не пребрзо и не преспоро. Додека ја вршите оваа техника, обратете внимание на вашето тело и ум. Забележете како се чувствувате. Какви емоции се појавуваат во вас? Може да почувствувате се повеќе релаксирани и успокоени со дишење со стиснати усни. Вежбајте оваа техника на дишење неколку минути, фокусирајќи се само на дишењето. Ако во некој момент вашите мисли почнуваат да скитаат, нежно ги вратете вашата внимание назад на дишењето и се фокусирајте на неговиот ритам. Кога ќе бидете спремни, полека отворете ги очите и почувствувајте ги ефектите од оваа техника. Забележете дали се чувствувате поспокојни, релаксирани и фокусирани. Техника втора. Дишење со стомакот. Сега ќе ја запознаеме техниката наречена дишење со стомакот. Оваа техника се фокусира на длабокото, мирното здив, кој влијае на нашето тело и ум, донесувајќи релаксација и рамнотежа. Седнете удобно на стол, со нозете поставени на земјата и срамнето грбиште. Опуштете ги рамената и рацете, оставете го телото да одмори. Затворете ги очите и се фокусирајте на дишењето. Сега фокусирајте ги мислите на стомакот. Длабоко здивајте воздух низ носот, чувствувајќи како стомакот се подига и се полни со воздух. Замислете се дека воздухот влегува во вашиот стомак како нежен балон, кој се шири со секој здив. Чувствувајте како се опушта и ги пополнува просториите околу него. Потоа издишете рамномерно и полека преку устата, чувствувајќи како стомакот се спушта, кога воздухот го напушта телото. Замислете се дека целото напнатост и стрес заминуваат со издивот. Фокусирајте се на чувството на релаксација, кога го издишувате воздухот. Важно е да здивате длабоко и мирно, контролирајќи го темпото и ритамот на дишењето. Издивот треба да биде подолг од здивот, за да помогне во целосното освободување на воздухот од плуќата.
Запомнете да здивате низ носот за време на здивот и преку устата за време на издивот. Обидете се да одржувате рамнотежа помеѓу здив и издив, не го присилувајте дишењето. Фокусирајте се на чувството на мир и длабока внатрешна релаксација, додека здивате со стомакот. Вежбајте ја оваа техника за дишење неколку минути, давајќи го вашиот целосен фокус на дишењето и чувствувајќи ги неговите ефекти. Ако мислите почнуваат да скитаат, нежно ги вратете вашата внимание назад на дишењето, фокусирајќи се на ритамот и чувството на подигнување и спуштање на стомакот. Кога ќе бидете спремни, полека отворете ги очите, останувајќи во состојба на релаксација и мир. Забележете како ова чувство влијае на вашето тело и ум. Оваа техника на дишење со стомакот може да се користи во различни ситуации кога ви треба успокојување и релаксација. Вежбајте ја редовно, и во медитативни сесии и во секојдневниот живот, за да градите свест за дишењето и да се користите од неговите благотворни ефекти. Техника трета, фокусирање на здивот, ве поканувам на практика на техниката, фокусирање на здивот. Подгответе се, седнете или легнете на удобно место. Префрлете го вашето свесност на здивањето, не обидувајќи се да го промените начинот на кој здивате. Потоа изведете неколку нормални и длабоки здивања наизменично. Забележете ги разликите помеѓу овие два типа на здивање. Чувствувајте како вашиот стомак се проширува за време на длабоките здивања. Сега, фокусирајте се на длабокото здивање неколку минути. Поставете едната рака под пупката, одржувајќи го стомакот опуштено. Забележете како се издига за време на здивот и се спушта при издивот. За време на секој издив, издишете гласно, испуштајќи звук на уздисање. Дозволете му на здивот да биде природен и тековен. Сега, почнете со практика на фокусирање на здивот, комбинирајќи го ова длабоко здивање со представа и збор или фраза за фокусирање, кои ќе го подржуваат релаксирањето. Може да си замислите дека здиваниот воздух носи бранови на мир и тишина во целото тело. Во мислите кажете, здивам мир и тишина. Потоа, замислете се дека издиваниот воздух ги испира напнатоста и загриженоста. Во овој момент можете да си кажете, издивам напнатост и загриженост. Продолжете ја оваа практика неколку минути, фокусирајќи се на здивот, зборовите и сликите за фокусирање. Забележете како тоа влијае на вашето тело и ум, донесувајќи релаксација и мир. Кога ќе бидете спремни, полека отворете ги очите, одржувајќи го внатрешното чувство на мир и фокус во вас. Имајте предвид дека техниката фокусирање на здивот може да се користи во различни ситуации кога ви треба релаксација и одмор. Практикувајте ја редовно, за да ја засилите вашата способност за фокусирање и да ги искористите благоденствата од длабокото здивање. Техника четврта. Лавов дишење. Лавов дишење е дишење техника која потекнува од йога, која помага во стрес и фокусирање на умот. Еве ги чекорите кои може да ги преземете за да ја научите оваа техника. Започнете со пронаоѓање на удобна позиција за седење. Можете да седите на подот, на јога подлога, на столица, каде што се чувствувате најудобно. Затворете ги очите и почнете да се фокусирате на вашиот дишење. Дишете нормално, не се обидувајте да го контролирате вашиот дишење, само забележете како влегува и излегува. Кога ќе сте подготвени, отворете ги очите и погледнете нагоре, како да сакате да ги гледате вашите вежди. Отворете густата широко и испротегнете во јазикот, обидувајќи се да го допрете брадата. Почнете да дишете длабоко низ устата, издавајќи звук хаа, како да сакате да го пареате огледалото. Повторете го ова дишење неколку пати. Имајте на ум дека ова е вашата практика. Ако чувствувате дискомфорт, вратете се на нормално дишење. Лавов дишење е моќна алатка, но важно е да го слушате своето тело и да ја практикувате оваа техника со почит кон вашите граници. Практикувањето на лавов дишење може да помогне во стрес, фокусирање на умот и подобрување на општото чувство за благосостојба.
Обидете се да я додадете ова техника във вашата секојдневна рутина и видете кои користи ќе ви донесе ова практика. Техника 5. Дишење со алтерниран носни ностранки. Дишењето со алтерниран носни ностранки, исто така познато како Нери Шодхана пранајама во традиционална йога, е техника за дишење која помага во балансирање на телото и умотот. Еве ги чекорите кои може да ги преземете за да ја научите оваа техника. Започнете со пронаоѓање на удобна позиција за седење. Можете да седите на подот, на јога подлога, на столица, каде што се чувствувате најудобно. Подигнете ја десната рака до лицето. Сгрнете го показниот и средниот прст, оставајќи ги палецот, четвртиот и малиот прст исправени. Затворете го десното ностранка со палецот, а потоа здиво вдишете низ левото ностранка. По полниот вдишување, затворете го левото ностранка со четвртиот и малиот прст, а потоа отворете го десното ностранка и бавно издишете. Сега, превртете го процесот. Вдишете низ десното ностранка, затворете го, а потоа издишете низ левото ностранка. Повторувајте го овој циклус на дишење неколку минути. Обидете се да биде секој вдишување и издишување рамни во време траење. По неколку минути практикување, дозволете му на вашиот дишење да се врати на нормален ритам и забележете како се чувствувате по практикувањето на дишењето со алтерниран носни ностранки. Техника 6. Рамен дишење. Рамен дишење, познато и како сема вете во традиционалната йога, е техника за дишење која помага во балансирање на телото и умотот преку синхронизација на должината на вдишување и издишување. Еве ги чекорите кои може да ги преземете за да ја научите оваа техника. Започнете со пронаоѓање на удобна позиција за седење. Можете да седите на подот, на јога подлога, на столица, каде што се чувствувате најудобно. Затворете ги очите и започнете да се фокусирате на вашиот дишање. Дишете нормално, не обидувајте се да го контролирате вашиот дишање, само забележете како влегува и излегува. Сега, започнете полека да броите до 4 за време на секое вдишување, а потоа повторете го истото броење за време на секое издишување. Целта е да ги одржите овие две фази на дишење рамни по време траење. Повторувајте го овој циклус на дишење неколку минути. Обидете се да биде секој вдишување и издишување рамни во време траење. По неколку минути практикување, дозволете му на вашиот дишење да се врати на нормален ритам и забележете како се чувствувате по практикувањето на рамното дишење. Техника 7. Резонантно дишење. Резонантно дишење е техника за дишење која помага во балансирање на телото и умотот преку синхронизација на ритамот на дишење. Оваа техника често се користи за редуцирање на стресот и подобрување на расположението. Еве ги чекорите кои може да ги преземете за да ја научите оваа техника. Започнете со пронаоѓање на удобна позиција за седење. Можете да седите на подот, на јога подлога, на столица, каде што се чувствувате најудобно. Затворете ги очите и започнете да се фокусирате на вашиот дишање. Дишете нормално, не обидувајте се да го контролирате вашиот дишање, само забележете како влегува и излегува. Сега, започнете полека да вдишувате бројки до 5, а потоа полека издишувајте воздух исто така бројки до 5. Целта е да ги одржите овие две фази на дишење рамни по време траење. Повторувајте го овој циклус на дишење неколку минути. Обидете се да биде секој вдишување и издишување рамни по неколку минути практикување, дозволете му на вашиот дишење да се врати на нормален ритам и забележете како се чувствувате по практикувањето на резонантното дишење. Техника 8. Дишење сетеле. Дишењето сетеле, познато и како ладење на дишењето, е техника за дишење што потекнува од йогата, која помага во ладење на телото и умотот. Еве ги чекорите кои може да ги преземете за да ја научите оваа техника. Започнете со пронаоѓање на удобна позиција за седење. Можете да седите на подот, на јога подлога, на столица, каде што се чувствувате најудобно. Затворете ги очите и започнете да се фокусирате на вашиот дишање.
Потоа, формирајте усни во форма на О, како да ќе смукате сламка. Вдишувајте полека преку устата, чувствајќи го ладното воздух што поминува низ јазикот и ги пополнува белите дробови. По полн вдишување, затворете ја устата и полека издишувајте преку носот. Повторувајте го овој циклус на дишење неколку минути. Обидете се секој вдишување и издишување да бидат мирни и контролирани. По неколку минути практикување, дозволете му на вашиот дишење да се врати на нормален ритам и забележете како се чувствувате по практикувањето на дишењето сетале. Техника 9. Длабоко дишење е основна техника за дишење која помага во редукцијата на стресот и подобрувањето на општото здравје и добро почувствување. Еве ги чекорите кои може да ги преземете за да ја научите оваа техника. Започнете со пронаоѓање на удобна позиција за седење. Можете да седите на подот, на јога подлога, на столица, каде што се чувствувате најудобно. Затворете ги очите и започнете да се фокусирате на вашиот дишање. Дишете нормално, не обидувајте се да го контролирате вашиот дишање, само забележете како влегува и излегува. Сега, почнете полека да вдишувате низ носот, наполнувајќи ги вашите белите дробови со воздух. Тоа треба да трае околу 5 секунди. Потоа, полека издишувајте низ устата, обидувајќи се да ви трае исто толку време колку што и вдишувањето. Повторувајте го овој циклус на дишење неколку минути. Обидете се секој вдишување и издишување да бидат мирни и контролирани. По неколку минути практикување, дозволете му на вашиот дишење да се врати на нормален ритам и забележете како се чувствувате по практикувањето на длабокото дишење. Техника 10. Шумот на пчела при дишење, познат и како пранајама во традиционалната йога, е техника за дишење која помага во редуцирањето на стресот и подобрувањето на концентрацијата. Еве ги чекорите кои може да ги преземете за да ја научите оваа техника. Изберете удобна позиција за седење. Може да седите на подот, на йога подлога, на стол, каде што се чувствувате најудобно. Затворете ги очите и релаксирајте го лицето. Оставете ги сите мускули на лицето да се релаксираат полно. Ставете ги показалците на хрушката која делумно го покрива слушниот канал. Тоа треба да биде местото каде што чувствувате лесен притисок кога го стегнувате увото. Земете вдишување и нежно притиснете со прстите во хрушката за време на издишување. Држејќи ги устите затворени, издавајте гласен звук како шумот на пчела. Продолжете со оваа практика колку што ви е удобно. Се сеќавајте да дишете спокојно и длабоко. По завршувањето на практиката, дозволете му на вашиот дишење да се врати на нормален ритам и забележете како се чувствувате по практикувањето на шумот на пчела при дишење. Филмот е софинансиран од Европската Унија.